како да се обезбеди здрав живот и да се промовира благосостојба кај сите од секоја возраст. Кавадарци е град во центарот на Теквешијата и заедно со уште неколку градови од Македонија, веќе подолго време е меѓу водечките по загадувањето на воздухот. Причините за тоа, според истражувањата, се многубројни. Големата концентрација на различни хемикалии со кои се прскаат лозовите насади, користењето на различни огревни материјали, како што се гуми, пластика и така натаму, присуството на топилницата Фени Индустри и друго. Загрижени заради ваквата состојба во нашиот град, ние, неколку ученици од втора година, заедно со нашиот ментор Богде Коцева, направивме истражување за здравјето на луѓето од општината и последиците предизвикани од големата концентрација на PM честички во воздухот. За таа цел посетивме неколку институции каде што ни беше објасната здравствената состојба на нашите граѓани во последните неколку години. Денеска сме во Обштата болница во Кавадарци, каде што ќе правим интервју со доктор Стојан Чарам. Според ваша евиденција, би ме замолиле да ни го образложите најчести заболувања во последните 5 години. Најчести заболувања по стапка на инциденца според Светска здравствена организација се кардиоваскуларни заболувања. Тие се и прави по стапка на смртност. На второ место се кардиоваскуларните, да се мрдните, повисно карциномите. И во однос на инциденцата и во однос на смртността, бројот еден се кардиоваскуларни, бројот да се мрдните. Кои се факторите според вас за ваквата здравствена состојба во нашиот крај? Во нашиот крај, во однос на кардиоваскуларните, нашиот крај абсолютно не се разликува од останатите дел во државата. Тоа се брзиот начин на живот, исхраната, консумирање на храна, дебелината, белазноста, шекерната болест, покачен крвен притисок, абсолютно се најчисти за зголемен број на кардиоваскуларни заболувања. Во однос на малигнините, загадување на околната средина, нечист воздух, лоша исхрана, фамилијарна оптовареност од најтопа. Како да се намали бројот на заболени од малигни заболувања и други тешки болести? Значи, да се намали бројот на малигни заболувања, најбитно е да се изврши соодветен скрининг. За секое малигно заболување на друг роден има скрининг од Светска здравствена организација, кога треба да се изврши преглед. Тоа е различно за мажи и жени. И абсолютно треба да се почитуваат тие препораки и да се внимава на исхраната, на здравјот начин на живот. Последици од загадена животна средина. Кардиоваскуларни болести, белодробни заболувања, срцеви заболувања, карцином, предвремено породување, спонтани абортуси. Нашиот тим ги посети руководителите на Фондот за здравствено осигурување и Фондот за пензиско и инвалидско осигурување во нашиот град и поставивме неколку прашај, а ова се одговорите. Бројот на пациенти кои ги користат нивните услуги значително е зголемен и тоа најчесто кај работоспособните, односно помладите. Покрај кардиоваскуларните и канцерогените заболувања се срчаваат се почести заболени од мултиплекс склероза, истакна Елица Симоновска од Фондот за здравствено осигурување. Додека Весна Георгиева од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување кажа дека инвалидските пензии ги има во поголем број од претходно, но со таа разлика што сега помалку се одобруваат поради состојбата на фондот и нив ги добиваат едвај тешко болните лица. Како да подобар живот? Хранете се здраво, бидите физички активни, имајте редовен сон, грижете се за чиста животна средина и чист воздух. Чист воздух, здрав живот. Троши помалку, рециклирај повеќе. Засади дрво, засади цвет за поубав свет. Капка вода, капка живот. Со редовна контрола на вашето здравје, вие се заштитувате себе си, како и здравјето на вашите близки.